Може да бидат повеќе, некогаш се и неспецифични, како градната нелагодност. Пациентите кажуваат болка во градите, тежина во градите, притисок. Може да се манифестира со чувство на вртоглавица, губиток на свест, чувство на забрзана или пак многу спора работа на срцето или чувство на неправилно чукање на срцето. Појава на отоци на нозете може да биде прва манифестација на слабост на срцевата пумпа. И повеќе такви неспецифични симптоми, меѓутоа, ако некој се препознае, треба да побара совет од матичниот доктор и евентуална консултација со кардиолог.